Во Клиничката болница Штип од денеска е отворена амбулантата за васкуларна хирургија, потврди директорот Владко Захариев. Од утро веќе матичните лекари и пациентите можат да приметат дека на порталот на Мој термин има термини за васкуларна хирургија во Клиничка болница Штип. Тоа е во петок. Првиот термин на докторот васкуларен хирург ќе биде во петок. За понатаму веќе ќе имаме меѓусебни договори кога ќе имат можност тие да доаѓаат во Штип и кога во кај нас ќе има физичка можност да и се отстапи амбуланта за да може да ги вршат прегледите. Договорот за соработка е потпишан со Универзитетската клиника за торакоВаскуларна хирургија. Директорот Џиковски и со мене договорот е потпишан пред даден период, но вчера пристигна писмото, секако со согласност со Министерство за здравство и фондот, и веќе нема пречка, бидејќи нема пречка, следна процедура беше да се отвори тој термин. Што ова значи за пациентите? Дека пациентите веќе за првичен преглед или за консултација што треба да прават во Скопје, веќе може да се врши во Штип.